Со скок од две места, Македонија е меѓу најдобрите 10 светски и пет европски економии за водење бизнис, покажува најновиот извештај на Светска банка, реномираниот Doing Business 2017. Најдобри услови за водење бизнис во овогодинешниот извештај има Нов Зеланд, пошто следи Сингапур. На третата позиција годинава е Данска, пошто следи Хонг Конг. На петата позиција е Република Кореја, а веднаш после нејзе е Норвешка. На седмото, осмото и деветото место пред Македонија на овој реномиран извештај се уште Велика Британија, САД и Шведска. Кога се прави пак споредба со земјите во Европа, пред Македонија се само четири економии, и тоа Данска, Норвешка, Велика Британија и Шведска. Уште позначено е тоа што во најновиот извештај на Doing Business Македонија е подобро рангирана од 25 земји членки на Европската Унија. Нашата држава е најдобро рангирана земја во цела Источна Европа и оваа година е лидер во регионот според условите за водење бизнис и е рангирана подобро од Словенија, која е на 30-тата позиција, потоа Романија, која е на 36-тата позиција, а Бугарија и Хрватска се на 39-тата и 45-тата позиција. Најлош ранг годинава од земјите во регионот има Босна и Херцеговина, која е на 81-то место во светот од вкупно 190 земји. Според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, 10-тото место во светот на Македонија кое што го објави Светска банка преку Doing Business е одлична вест за Македонија. Според не било кој, туку според Светската банка, е Република Македонија во делот на најдобри бизнис клими, најдобра бизнис клима, мерејќи ги сите земји во светот, Македонија ја рангираше на 10-то место. На пето место во Европа и на 10-то место во светот. Четири земји што се пред нас во Европа се Велика Британија, Шведска, Норвешка и Данска. И пета е Република Македонија, а во светот 10-то место. Навистина, малку работи може да се најдат каде што сме во првите 10 во светот, а ова е една од поважните работи, затоа што оваа работа е предуслов за отворање на нови работни места, за нови вработувања, а со тоа и зголемување на стандардот на населението. Тој додава дека е многу радосен бидејќи тоа е резултат на нивната голема работа и труд во изминатите месеци и години. Потсетува дека пред 10 години Македонија беше на 94-тото место, а сега има напредок од цели 84 позиции. Ваквите високи рангирања според Груевски се како резултат на мерките и реформите кои се спроведени во изминатите години, со кои се олеснува работењето и животот на компаниите во Македонија.